Денеска православната црква ги празнува четвртата недела од Великиот пост, посветена на светиот Јован Лествичник и преподобната Марија Египетска. Недела на свети Јован Лествичник или четврта недела од Великиот пост. Угодникот Божји, преподобниот Јован, живеел во 6 век. Родум сириец, а наречен Лествичник бидејќи автор на книгата Лествица, по местото на благочестивите подвизи Синаид. На 17 годишна возраст Јован се принел себе си во жртва на Бога. Телото го вознел на Синајската гора, а душата на Небесната гора. Откако пребивал на Синајската гора во подвиг на осамеништво 19 години, до својата 40-та година, преподобниот се оддалечил во Синајската пустина Фола, која се наоѓала на 5 стадии од Синајската црква. И таму во голем подвиг на строг пост и непрекината молитва се подвизувал 40 години. Во текот на светата 40-ница, неговиот пост бил толку необичен, како и должината на времето на истиот. Иако не се отклонувал од храната која е разрешена од уставот во времето на постот, за да го скрши, како што велел рогот на гордоста, сепак јадел толку малку што попрво би се рекло дека вкусувал одошто дека јадел. Од секоја страст тој решително се воздржувал, наредувајќи, молчи, занеми. Неговото покаяние било поврзано со длабока скрушеност на срцето и со многу солзи. Долго по неговото упокојување, под гората ја покажувале тесната пештера, неговото скришно место на подвигот на покајанието, која што ја нарекуваат слезоточна и која била толку оддалечена од општожитието, за да не го слушаат и другите ридањето на Јован. Откако бил поставен за раководител, односно игумен на браќата, тој започнал пат на воздигнување кон Бога и уште поголемо приближување до небесата. Слично на Мојсеја, вели неговиот животописец, се приближил до Бога, го примил во мислите богонапишаниот закон и со перо на духот го напишал по прозба на преподобниот Јован игуменот Раивски делото Рајска лествица, кое го предал не само на оние кои биле од него раководени, туку на сите кои сакаат да се воздигнат кон небесата. Одејќи по степените на духовното усовршување, уште поревносно отколку претходно, пред да прими начелство над браќата, тој ја изложил книгата кон пастирот, станувајќи на тој начин раководител на раководителите. Преподобниот Јован Лествичник се представил пред Бога на 80 годишна возраст, околу 606 година. Во четвртата седмица од Великиот пост, црквата заради утешување и поучување на оние кои постат со божественото сведоштво, утврдувајќи ја силата на постот и молитвата, кои на Јован му ја открија лествицата кон рајот и го вознесоа на височината на духовното совршенство, благовестува дека духот на злобата се изгонува од човекот само преку молитвата и преку постот, истовремено најавувајќи ја радоста на воскресението Христово. Преподобната Марија Египетска. Животописот на оваа прекрасна светителка го напиша светиот Софрони, патриарх Ерусалимски. Некој јеромонах, старецот Зосим, се оддалечил еднаш во чесниот пост во задјорданската пустина на 20 дена одење. Одеднаш здогледал едно човечко битие, со суво, голо тело и со коса бела како снег, кое се пушти да бега од очите на Зосима.
Старецот долго трчал, додека тоа битие не прилегнало во еден поток и не викнало: Ава Зосиме, опрости ми заради Господа. Не можам да ти се обратам, оти сум жена гола. Тогаш Зосим ја дофрлил својата горна мантија расото, таа се загрнала и му се јавила. Старецот бил уплашен слушнувајќи го своето име од устата на непознатата жена. По неговото долго настојување, жената му го раскажала своето житие. Таа била родена во Египет и од својата 12-та година почнала да живее развратно во Александрија. И во разврат помина полни 17 години. Гонета со телесниот блуден оган, таа седнала еден ден на лагја што пловела кон Ерусалим. Пристигнувајќи во светиот град, сакала и таа да влезе во црквата да му се поклони на честниот крст, но некоја невидлива сила ја задржувала и не ја давала да влезе. Во голем страв, таа погледнала во иконата на Пресвета Богородица, во припратата и се молела да ја допушти да влезе и да го целива честниот крст, исповедувајќи ја грешноста и нечистотијата своја и ветувајќи дека потоа ќе отиде таму каде што светата пречиста ќе ја упати. Тогаш и било допуштено да влезе во црквата. Откако го целивала крстот, излегла повторно во припратата пред иконата и благодарила на Богородица, но во тој миг чула глас: Ако го преминеш Јордан, ќе најдеш добар мир. Таа веднаш купила 3 леба и тргнала за Јордан, каде што пристигнала истата вечер. Утредента се причестила во манастирот на Свети Јован и ја преминала реката. Во пустината проживеала цели 48 години, со преголеми маки, во страв, во борба со страстните помисли, како и со диви зверови. Се хранела со зелје. Потоа, кога стоела на молитва, Зосим ја видел како стои воздигната во воздухот. Таа го замолила идната година да ја донесе од светите дарови на брегот на Јордан, а таа ќе дојде да се причести. Идната година Зосим дошол со светите дарови навечер, на брегот на Јордан, но се чудел како светителката ќе го премине Јордан. Во тој момент видел на месечината дека таа дошла крај реката. Ја прекрстила реката и тргнала по водата како по суво. Кога ја причестил, таа го замолила идната година да дојде во истиот поток, каде што првпат се виделе. Зосим отишол и го нашол нејзиното тело мртво на тоа место, а над главата на песокот било напишано: Погреби го, Ава Зосиме, на ова место телото на смирената Марија, предај го правот на прав, се представив на 1 април во самата ноќ на спасоносното Христово страјдање, по причестувањето со божествените тајни. Од овој запис Зосим го дознал нејзиното име. А друго и страшно чудо дека таа минатата година, она истата ноќ кога се причестила, стигнала во тој поток, до кој тој морал да патува 20 дена. И така Зосим го погребал телото на чудната светителка Марија Египетска. А кога се вратил во манастирот, ја раскажал целата историја на нејзиниот живот и чудата што тој лично ги видел од неа. Така Господ знае да ги прослави покајните грешнички. Света Марија се споменува уште и во 5-тата недела на честниот пост. Црквата им ја истакнува на верните како пример на покаяние. Се упокоила околу 530-тата година.